Титулата инженер на 2023 година ја доби Љупка Вртева, развоен инженер за областа на греење, вентилација и ладење на згради и проект менаџер на соларната централа во Петрол. Признанието го доби на вчерашното свечено објавување во Чанкареев дом. По завршувањето на средното образование во Македонија, Љупка Вртева дошла во Словенија, каде што завршила додипломатски и магистерски студии на Машинскиот факултет на Универзитетот во Љубљана. Во 2019 година ја заврши меѓународната програма за обука Европски енергетски менаџер на Институтот Јожеф Стефан. Вртева разви уникатна компјутерска програма во областа на механичката вентилација на зградата, а сега се занимава со дизајнирање на нови, поефикасни енергетски системи. Како развоен инженер во областа на греење, вентилација и ладење на згради и проект менаџер за соларна централа, сега е вработена во Петрол. Нејзината порака до младите девојки е: „Бидете храбри и кренете ја главата. Секој е способен, секој може да го направи тоа. Секој има крилја, само треба да лета.“